Во екот на сезоната на засадување нови насади, агрономите предупредуваат дека треба да се засадуваат овошни сорти кои се поотпорни на ниски температури, поучени од минатогодишното искуство кога екстремно ниските температури во текот на вегетацијата предизвикаа големи штети во овоштарството како најзастапена гранка во Пијанец и Малеш, тие им препорачуваат на овоштарите да се консултираат со стручните лица во Агенцијата за поддршка на земјоделството. Да се засадуваат култури и сорти кои се повеќе отпорни на ниски температури. Тоа е еден услов, да има добра основна агротехника, висока интензивна, обилно ѓубрење, посебно со арско ѓубре, за да се заштити коренот и од измрзнување. Моменталните временски услови се поволни за подигање нови насади. Основно е да се избере квалитетен саден материјал, да не се брза. Значи, да бидат екстра квалитети, квалитет од прва класа, и да се, а кај постарите насади, повеќегодишни насади, да се употребува арско ѓубре. Сега е период кога може да се употреби, да се расури, да се заори арско ѓубре, да се врши зимска заштита во јануари, февруари со улје, со препарати на база на бакар. А исто така неопходно е оние кои подигаат нови насади да се направи агрохемиска анализа на почвата. Во Делчевско последниве години има подигнато околу 300 хектари со нови насади, а вкупно под овошни култури има 1200 хектари, најмногу со сливи, вишни, но во последно време и лешници.